Основното училиште Раде Кратовче од Кочани уште еднаш потврди дека со право го носи приматот на еко училиште, поради што по петти пат стана носител на зеленото знаме што го доделува невладината организација ОХО од Скопје. Апликацијата што се поднесува на секои две години била позитивно оценета и веќе пристигнало известувањето дека нашата образовна установа е меѓу најдобрите во државата во поглед на спроведувањето на еко стандардите. Од училиштето велат дека конкуренцијата за добивање на признанието била голема, поради што тие посебно се горди на постигнувањата. Ланска година беа вклучени градинките да аплицираат, некаде околу 51 детска градинка, 350 основни училишта и 100 средни училишта. И морам да кажам дека од аплицираните за зелено знаме 359 основни училишта, статус на зелено знаме има 22 основни училишта, меѓу кои и нашето училиште Раде Кратовче. И сето тоа се должи секако на успешна реализација на еко содржините, начело со координаторот на еко одборот Драган Трајчев и тимот кој работи. Во училиштето се реализирани поголем број активности што се однесуваат на одржување на чистата животна средина и подигањето на свеста кај немладите. Над 90% од наставниците во своите наставни програми веќе ги реализирале еко стандардите што се предложени од невладината ОХО. Освен во програмата за интеграција на еколошкото образование во македонскиот образовен систем, училиштето е вклучено и во проектот за заштита на сливот на реката Брегалница. Минатата година, значи, ние учествувавме на летен екокамп во Голак, каде што за таа цел имавме изработено еко приручник од рециклирана хартија и бевме едно од петте училишта кое што беше избрано за учество на тој летен екокамп во Голак. Оваа година исто така ги имавме активностите за учество на тој летен екокамп, меѓутоа имавме една друга активност која што беше од меѓународен карактер, значи нашето училиште, единствено училиште од Македонија, учествуваше на Народна конференција во Романија, која што се одвиваше под насловот «Дајте и светло на планетата со добро дело». Како дел од еко активностите во основното училиште Раде Кратовче, постојано се работи на подигање на свеста и навиките за штедење на енергијата и водата. Поради тоа, наместо класичните поставени се штедливи чешми и светилки, а заменети се и вратите, што резултираше со намалување на трошоците за вода, електрична енергија и нафта за затоплување.